во организација на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев и клубот на оратори Ростра Ветера, вчера се одржа седмата поред ораторска вечер со јавни говори на студентите. 14 студенти имаа настап на ораторската вечер со теми блиски на младите и нивната иднина во државата. Ораторството како форма на изразување кај нас е малку практикувано, но расте бројот на студенти и тоа не само идни правници кои се заинтересирани за совладување на ораторските вештини. А младите студенти, значи се повеќе и повеќе се заинтересирани за учество на една ваква манифестација и она што не радува е повторно шареноликоста на кандидатите, односно имаме оратори од сите факултети на Универзитет Гоце Делчев, не само меѓу правниците. Годинавата има можност да се изјаснат, односно да дадат, да имаат свој говор во три категории. Првата категорија е традиционалната историски говори која што ја имаме. Втората категорија е категорија на говор на омраза и антидискриминација. И третата категорија е слободни говори, каде што најмногу сакаат да зборуваат за прашањата кои што ги засегаат сите млади. Односно, едното вработување, сиромаштијата во државата, тешката ситуација при вработувањето и така натаму. Студентите на Универзитетот Гоце Делчев кои учествуваа на ораторската вечер денес беа на прием кај градоначалникот на Штип.